Корупција. Па не е ни смешно, бе, човече. Корупција, каква корупција, бе? Тоа е начин на живот на македонецот. Види, ние колку има таму сетила? 5-6. Ние имаме едно сетило што се вика снајди се. Со тоа снајди се, понатаму во животот се си бркаме. Ти пред да се родиш, замисли, уште си во стомакот на мајка ти, да издегуваш, надвор татко ти чека со 100 евра, да ја потплати сестрата дека успеала да ти го одврти, почната врвца да ти одврти што ти била околу вратот. Значи, во моментот од кога ќе се родиш, ти си научен лека полека понатаму со така наречена корупција. Па не е корупција, бе, човече, полека среди ваму, среди таму, еве, да се запишеш на училиште. Не ти треба за кај која наставничка сакаш? Па нормално таму треба еден ручек да дадеш. Па треба да почастиш малку, па корупција го вика. Па не е корупција, си завршил работа, бе, човече. Понатаму исто возачка. Ти мислиш возачка така се зема? Ајде, седи во пари. Ајде се вака, драги мои. Дај да ја свртиме сега теоријата. Ајде нека дојде овде на пример во Македонија да живее швајцарец и да се снајди. Па нема да се снајди. Еве замисли се појавува, мислам, јас многу во фикција влегува швајцарец доброволно да дојдел во Македонија. Тоа е во старт невозможно. Ајде вака ќе направиме. Замисли ти прават некој тест период на некој лет од Скопје до Буенос Ајрес, пробен лет преку Визер 1200 денари. Фаќаш 1200 денари, тргнуваш во Буенос Ајрес со бројани пари, пасошот и парите ти ги крадат. Шо преш ти во тој момент? Гарантирам дека македонец за недела дена овде на плоштад ќе си седи, кафе ќе пие и ќе ужива. Како? Па се снашол, бе, човек. Замисли, швајцарец да му се случи исто, да во Буенос Ајрес му ги украле парите, пасошот се му украле. Ќе се снајди? Шипак ќе се снајди. Ќе почне да се јавува по амбасади, да го повлечат амбасадите. Пак седна, пак бав, жешко, жар, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зашто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, дига овој, тргање на по скали, овој на трета скала да бесигла, овој не, джиш. Джиш, ама не од Джамбазов Игор шоу, тама работа. Во моје време стендап беше да ми зивите кури пичка. Искочиш на сцену, ќе кажеш кур, кака, сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрами малце. Добро бе, друже, човек те болест. Без джезиште. Страшно. На YouTube нема терминологија за да аплодираш клипче Турбофолк. Тајтл кукавица. Артист не певалка. Категори мизери. Лајсенс забрането. За сите возрасти. Страшно. А овие во публика на концерти. Кукавица. Да, така е, брат. То шо пејте вистина. То во реалност, ма. То, Цецо, нисам знала да си таква кукавица. Пак влага оваа медицинскава сестра со ринглите. Како влага, ја викам чекај да го покријам Стојко да не го види како се брчка у тоа гелот. Кога гледам па салфета стаена. И викам, аве, ој докторов болje да джепароши овие новиве двокатни автобуси него што се занимава со отечени ташаци. Влага сестрава, носи друга сонда и вика, докторе, сондата што ја имате од први спрата, таму апаратот е Хитачи, али вчера го замениле со овој апарат од трети спрат што е Сименс, а вие работите на апарат Грундик, затоа дајте ми ја таа сонда што е Хитачи, а ќе ви ја дам оваа од Грундик. Доктор вака ја погледна, сестра виде, не виде, ми се насмеа па и искочи надвор.
Докторов тргна по неа да заклучи врата, али виде дека нема клjuč. Се врати назад, седна до мене и па почна со сондата. Како почна, сестра со рингливе, па влага внатре. И држи клjuč у руке, му вика: "Докторе, донесов клjuč од ординацијата, у случај некоја будала да не влезе, нема смисла, пациентот лежи гол тука да не му..." И така едно време, после, значи, оваа со Танаско, оваа со мене, другата со мене, и така едно време, после едно време гледаш, они меѓу себе се лапаат. Па едно време ја и Танаско се гледаме. Ај, нема да се лапаме. Бугарија е, брат, проаѓа све, разбираш. Павката е тука некаде. И завршува у 1 саат журката, искачаме надвор у 1 саат, у Софија у 1 саат, ќоро пиле нема на улица, али дискотеките се пуни. И тие стриптиз барови, све е фул, али по улица само таксисти. У 1 саат, магловито време, октомври, така нешто, септември, октомври, малце се фаќа магла, ладно. Ја, Танаско и двете Марии, и Павката не знам кај е. И искачаме надвор и Марија мене ми вика: "Оти јас борам, брат. Он ги лапа, ја му обетим правам." И ми вика: "Еми, Бојане, обаче, какво ще правиме сега?" Какво ще правиме сега, ти го турам? Kad se veš mašina pokvari, mi je bacamo u reku. I to u našim mozgovima ima smisla, kao veš mašina je radila na vodu, reka je na vodu, sad si kući. Niko nikad nije prešao preko mosta tamo kod mene. Evo te, svi idemo preko kao zgazi na Gorenje, pa zgazi na Boš, pa to dalje, i na drugoj smo strani. Igramo Super Mario preko reke. I kao Evropska unija dolazi s pravilima. To je ono što mi radimo, to mi u Srbiji, ne znam kako je kod vas. Mi volimo se kurčimo. Što mi volimo se kurčimo? Ste primetili to? Brate mili, Srbija do Tokija. Kad god neko izgovori Srbija do Tokija, Srbija postane manja. Kao predivno je, zato što mi volimo se kurčimo sa Japancima. Znaš, jer Japan je tamo negde, oni su tehnološki, brate mili, ja se sećam kad sam prvi put sreo Japance, koliko je to bilo meni zabavno. Mi smo bili u Budvi, na festivalu u Budvi. I'm sure most of you who follow politics and kind of will remember this. The guy appears on TV. He appears on TV, maximum audience, he says. And he looks at the camera and he says, "I did not have sex with that woman." Bill Clinton. Megale, she gave you a blowjob in the anal office. So this tells you that blowjob is completely legal. It's not sex. So next time, for the men, you can tell her, "Give me a blowjob." "What are you saying?" "It's okay. The American president got a blowjob in the anal office. It's okay. There is no problem. It's completely legal." Yeah. So this Vladimir comes in. No. We are going to denazify a Jewish president. What I'm surprised is that Israel hasn't said anything. When normally Israelis turneja po Bosni, priđe nama neki čovek i kaže: "Jo, što ste vi super, a niste ni skupi. Pitao sam ovog čoveka što vas je bukirao, kaže: pa znate da ja više plaćam starlete da samo dođu i da sede u mom kafiću." Te noći nisam dobro spavala. I odem ja onda na internet, na te portale, kako to zovu, da im u čemu se, brate, radi, ono. I vidim, znaš, i kažem, a mislim se, čoveče, pa i treba da platiš više da bi video plastičnu osobu, znaš. A i ti portali, to na internetu, to sve, dobro su to nazvali portali, jer to su stvarno prolazi u druge svetove. Ja sam jednom na tim portalima pročitala, kaže, ova starleta Stanija, čuli ste za nju? Jeste čuli za nju? Pa ne, moguće da niste, ja verujem da one haraju po celom regionu. Stanija, do duše njoj. Mama mi dade urda i lep, a mene šapčeto me gleda, bega i žavoskok, vovo data kljok. A, bravo, vika malal da vije. Ама за една работа се управо вие, тројцава. Стварно сме империја, бе. Жимилозану jesmo. Абе, тој ша напиша песната таа империја, бе, перверзњак, бе.
Абе сакаше на Европа да ја продае приказна дека као Есма е Олимпија, мајката на Александар Македонски, а Лозано е Александар Македонски, па сега као тие си у некој инцестуозен однос, па после секс Есма овај Олимпија му вика на Александар: "Море, синко, мајчин, како прцаш, ама ај доста ме прцаш, мене оди малку прцај го свето." Бугарот. Бугарчево, арно, ама бугарчево било така малце како шлакнато. Да. Како? Ностоп нешто се пулел. Аз сум прв. Аз прв дојдех тук. Аз измислих топла вода. Аз измислих хладен сладолед. Аз сум прв, а им скурчил на Ина Македонеца, видна Србија, им скурчил аз. Па да тебам газ му рекле, разбира. И после тоа од аз плюс газ му дале скратено име Азис. Едно традиционално българско име, којто е доста уважаено в българската традиција, Азис, нали, овај. И Азис многу милувал јајца. Многу сакал јајца, шо од петел, шо од не знам кој, и многу сакал, и по едно време почнал да ги собира јајцава, и вика шо да правам од јајца, вај ќе правам мајонез. Ја Рома не му се погодил мајонезот и Азис го измислил тартар сосот. Гледай, ај чуден човек. Сакал да се вроти, не е нормален. Сакайте кога съм дојде. Прво, например, да предпоставиме дека ќе се вработам, така ли? Да. Значи шо, ќе си имам плави картони, така ли? Ќе си имаш плави картони. Значи шо, треба да се разболам. Па ќе ти пропадат плавите картони, брат, треба да се разболам. Значи, добро, ај ќе се разболам. Добро. Уреду. После тоа, разбираш ли, ќе вземам еден кредит. Шо ќе ти кредит? Така си да правят, кога се вработат одно кредит си вземам. Добро, и шо ќе правиш тај кредит? Ќе вземам кредито, треба ли да купам кола на старо од Бугарија? Па треба, брат, треба кола. А за да купам кола на старо од Бугарија, треба да ли да извадам бугарски пасош? Па треба да ти кажеш. Значи он сака мене бугарин да ме направи. Брат, он тебе сака те заебе, да те разбори, бугарин да те направи. Болен бугарин! 2-3 недели нема го. Иска дека си бе. Оставите ме, дека си бе дојде у кафаната, чего? Наваѓа се у кафаната и вика, дек си бе ти другаре, шо работа с тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, заљубен сам. Канете срам бе, говедо, не едно, два сина, 2 керки, златна жена дома, заљубен бил тај. У кого си заљубен? Ой, у Моника Белучи. Нормален ли си ти? Иската вика, другарче, абе, еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кој да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти прво иска колку пари ти треба да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има врска, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и на комшијата нива. Абе, цяло село ке го работам, само да соберам паричка, да одам да го изпоизнабутам и да умрам. Пушта го првиот филм, у Змаевом гнездо, Брус Ли, гледал го таа Ицката пред 25 години у кино Балкан у Струми, филмо е. Ваде го првиот филм, турува го вториот филм. Вториот филм, да не ти се верува. Цртан филм, рибички пливат, миват. Немо, мемо, тражат го. Ицка дека, шо е ovo, заебават ли ми овие? Значи цасуш одно пиво, завршил джойнто и пушта го третиот филм. Третиот филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, најубавата путка на целиот свет. Сота жена, другарче. Се има на неа, сите перформанси. Ицката изгледал го филмот до крајта. И заљубил се право Моника Белучи. Основни Божи заповеди, така? И основа на судството. Значи, ако ги почитуваме до крај, нема потреба од суди и од адвокати. Што значи тие потајно си се молят да имат криминал. Господе, значи молим те, олабај малце. Човече, предходниот квартал едвај го поминавме. Лани морав и кредит да земам за да ојме на одмор во Закинтос.
Мислам, јас не барам да имат психопати, ама нешто политичко колку да капнит. А? По таја логика, веројатно и Попојве ни викат не суди, за да име тие работа. Дечко, не си во право, овде народот одлучува. Не, народот не одлучува. Последниот пат кому дадоја на народот шанса да одлучи кој да бидит на крст, овде народот одлучува. Не, народот не одлучува. Последниот пат кому дадоја на народот шанса да одлучи кој да бидит на крст, а кој на слобода, светов доби нова религија. Не лажи куке речет. Како бе кога меѓу клиент и адвокат стално имат дискреција. Без разлика тој колку и да знаат кој психо е типов, не смет да кажит. И судијава ќе си го пуштит на слобода. После 10 години, истиот адвокат и истиот судија, судијава на куќна слава да речиме, се чаталит. Јас во животов немам осудено некој погрешно. Ќе му пукнит филмот на адвокатот, ќе му речи, молим те, не чатали се. Значи, пред 10 години те искинавме од лажење, брат. И го пушти тој психо, брат. И го пушти тој психото на слобода. И не само него, колку имаш такви пуштено, ден денес мене страв ми е в парк да прошетам, очо сум успешен. Тоа е то ризик на бизнисот, така? Скапа е слободата. Колку е скапа слободата, зависи од тарифата на адвокатот и судијата се вкупно. И цел живот, од мали, сакаме да си играме адвокатчиња. Уште како деца мали. Скршиле джам пред зграда. Излегви типкава. Мирослав, зошто го скрши джамот? Одма ќе се јави то што после 10 години ќе се запиши направен. Не го скрши Мирослав. Тој само ја шутна високо топката и изаш беше топкава лесна, дувна ветар и джамот сам се скрши. А вие зошто со таква топка играте? Дека на Мирослав пред месец дена му беа скршени двете нозе. И за да не се почувствуваат отврлен од општеството, решивме малце фудбал да поиграме. На крајот и типкава што и го скршиле джамот криваc испаднет. А вие можевте да запрете се. Како да запрам? Требаше да си стаите за... Звен, звен. Отварам моничето една пенюарка виолетова, од жъти цветови апликациички толкови. Добар ден, добар ден. Мониче вика, јас сум Мицката. Чартер сам. Немам многу време. Дојдох да ти го испоизнабутам и да умре. Моничето го гледа. Моничето вика, иска... Не знам, брат, не се ми агендата. Може ли да влезам, вика го иска? Може се внале от дневната. Седат, гледат се, искат вика, Мониче, другарче, забравих. Оно вика, сега ќе одиш тај другиот кјош, и вика иската, и ќе се испусте. Мониче, што си ти вулгарни мабеца? Те преброј парите. Не, вика, ако ме сакаш, отишол до иската во кјошо, испустал едно големо, убаво, квалитетно, босилачко го. Измешал се, враќа се од нената на маста и вика, Мониче, што правиме сега? Она вика,
сега ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомна. Мониче, шо си ти ама пети сега? Не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшол Ицката, издел гом. Врак си от дената на масата и вика, шо праваме сега? Чартер съм, шо? А Моничето му вика, са може да ме имаш. 6 месеца работих на сите ниво. Преброй, ако не бива да се върнем на доработуване. Отваря Моничето кеста жъта от Тинекс, гледа се по 500 еврейци, другарче. И вика му на Ицката наша. Добро. Он вика, Мониче, чартер съм. Она вика, може. Първо, ке одеш, вика Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от този саксичката от филодендроно и стори ми се земичка да го собереш земичката. Ицката вика, Мониче, шо работа се, измекар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам неви за работение още. Не, вика она, ако ме сакаш. Добро, Ицката оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега шо праваме? Она вика, сега загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на кай Моничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и таман да го изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пъти. Ба! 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 Буде се Ицката. И жена му вика, станува бе путка ти майчи на нивата, не си ga пипнал 6 месеца, деца мама, немат хлеб да едат, кармин не съм купила от нова година, ебата евеш. А Ицката и вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше да ги ядех. Чао, народ!